Дополнителен час на ефтина дневна тарифа на струјата граѓаните нема да добијат до нова година, вели првиот човек на регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски. Цените на берзите во тој период биле најниски или под 50 евра за мегават час, но проблемот биле превисоките цени навечер. Тоа значи дека за да се воведе ефтина тарифа од пладне до 16 часот, ќе требало да се укинат 2 часа од 22 часот до полноќ и да остане ефтината тарифа само во периодот од полноќ до 7 часот. Со оглед на тоа што населението интензивно го користи овој период за вклучување на апаратите, ваквиот потек би наишол на револт кај граѓаните, велат од регулаторна. Доколку би ги укинале овие 2 часа кои што се од 22 до 24, на едни навики кои што се кај луѓето воспоставени 40, повеќе од 40 години, тоа би било прифатено негативно, не ќе ме да предизвикаме никакви проблеми, тоа што се од 22 до 24 од 00 до 7 наутро и цел ден недела и понатака ќе си остане и сметам дека реално ако ние ги тие 2 часа од 22 до 24 ги ставиме во скапата рифа, граѓаните ќе имаат помалку бенефит од колку што го имаат тоа сега во моментов. Ова не значало дека регулаторната комисија се откажува од воведување на еден дополнителен час ефтина дневна тарифа, но за тоа требало да се создадат услови, вели Бислимовски. Генерално државните електрани и Евана Хоум биле за оваа мерка. Сепак се очекувале зголемени цени на струјата на светските берзи од јануари, па ситуацијата дополнително ќе се следи за да не се наруши финансиската состојба на ЕСМ. Во меѓувреме регулаторната комисија за енергетика добила одговор од Европската енергетска заедница за високите цени на струјата во овој дел од Европа. Бислимовски се сомнева во образложението дека граѓаните од Балканот плаќаат повисоки цени само поради зголемените температури и лошите интерконекторски врски со соседите. Заради зголемени температури била затворена нуклеарната електрана во Романија. Исто така има и објаснување во однос на недоволни преку интерконекции помеѓу земјите во регионот. Но сметам дека тоа што влијаеше во Македонија и во регионот не е произлезено од овој регион, туку на некој начин сме ние спотер заради други случувања надвор од овој регион. До регулаторна не стигнале многу поплаки околу стартот на грената сезона во Скопје. На жалбите на граѓаните зошто во училиштата во Скопски Карпош нема грејење, тој вели дека тоа е одлука на самите потрошувачи. Со оглед на повисоките температури во овој период, Бислимовски не смета дека е проблем ако градоначалникот на Карпош одлучил грената сезона да стартува од 1 ноември. Токму за училиштата и градинките во февруари годинава се намали цената за 35%, како и за дополнителни 20% во јули. Инаку цената на парното ќе остане стабилна до следното лето, освен ако не се случи драматична промена на цената кај природниот газ, вели Бислимовски.